доаѓа. Почни си кај сакаш. Не вади на но, ова срце тебе сети да осети да не верувај да не подало, за тебе не постои премени датум, а мислев дека јас сум ти твој прстен, ти мој Сатурн. Пола туѓа, тоа срце пак ме бара неке друга. Ради тебе јас да смени преку ног, а ти еве ти во крали заби нож. Ради тебе што без тебе сум на ног, без тебе сум на дно. Дори пливаме во лаги мора, знам сладка лагата се во глава, нам врвели на но. Ти ги ми песнеш или? Јас не сум спремен. Не верува да не подало, за тебе не постои премени датум, а мислев дека јас сум ти твој прстен, ти мој Сатурн. Шубо песни. За без проба топе, мислам, нели? Добре ни дојде конечно. Добро, ве најдов. Во лабавата емисија. После толку договарање да се споиме конечно. Да, и се споивме и јас дојдов неспремен да ти кажам право и криво ми е вака ќе дојдам пак, што го немам текстот научено, че да не ми тропа само микрофон. Здравје, ќе дојдам пак, вака како се вика емисијата, лабаво, ние лабави. Абе лабаво, шо, јас да знаев, мушки се спремев, ама не дека не знаев дека емисија ќе снимаме. Ама некако така ми е обично, затоа и лабава ми емисијата, за да немам концепт да се деси нешто лабаво скроз да види, на моментот да видиш. Ако вако, моментално. Јас сакам спонтани работи, така да зашто да не биде спонтано, да се гледаат и грешки малце, да има така малце љубов во тоа што го правиме. Тоа е поента да живоста на приказната тука е. Кажи ми, извадовте ново песниче со Таско, уствари ова пеевте на Макфест ја пеевме, да. Добро, значи видиш, не сум спремен, ама сум чул нешто негде. Знаеш по нешто, да. Да, ама ова е акустична верзија, така? Ова сега што го изведовме акустична верзија, на фестивалот си беше таа што официјална, што е малце по-клубска, така као баше пуна. Да, со сите марифети. Да, баш е клубска песна е скроз. Супер. И гледам дека веќе се врти во клубови, што многу ме радува, баш некако видеа што ми пратија. Тоа што знаеш, до пред некоја година беше чудо да чуеш македонска песна во клуб кај нас. Сега малку гледам дека малку по малку се менува тоа, се надевам дека ќе биде уште боле за нас. Сите се надеваме. Сите се надеваме. Така испеавме заедно на Макфест песнава, сосема спонтано дојде до тоа и до оваа соработка на моја иницијатива беше. Ми требаше баш онака некој рап артист во песнава да влезе, поточно баш Таско го гледав искрено, како вајб, како флоу, мислев дека добро ќе се уклопи и стварно така и бидно. И јас знаев дека ќе пеам на Макфест, имав договор со фестивалот, му викам ако се свија оваа песна, ајде идеме со оваа, пошто ја имав друга. И он ајде зашто да не, така скроз спонтано индијански. Шуба, најубаво е така, најболе е кога е така и некако мислам дека сме епно задоволни двајцата како излезе се. Си стига песната органски до публика, гледам дека е доста прифатена, дека им се свија на луѓе и тоа за нас е најбитно на крај на ден. Ама си лежи вака акустична, ти кажам право. Па, знаеш дека акустичната верзија сега дори емисијава више ќе биде пуштена. Во етер со видеозапис, некако многу друга емоција има од оригиналот, има така по љубовна жичка, по интимна, би рекла, и по пеачка, бидејќи оригиналот е малку по-клубски, некако си бараше да има и некоја ваква верзија песнава. Ние уште кога ја правевме со Лаза ја поставивме и оваа верзија, дури он навиваше оваа да иде на Макфест. Би вика нема да има таква песна, знаеш ќе биде онака као замислија сцената. Темници само врзва светло. Ни го направи филмот, готово, ни ја продаде. Ни ја продаде. Да, ама јас сепак мислев дека треба да иде таа првата верзија што првично се правела и оваа да си ја пуштиме само како екстра за луѓето што им се свиѓа песната и што ги освоила. Да, па види, реално, мислам, може ова си оди на свирка комотно, си оди во чилаут верзија да си седнат негде, значи си лежи и топеш имаат уствари две верзии од песната.
пошто можеш многу поголем, пазар, да не видам, многу поголем пазар можеш да фатиш со две песни, тоест многу поќе луѓе може да допри емоцијата. Тоа е супер. Лазе, добар е Лазе, не знам дали ќе го извам некогаш од дома вака да го донесам на емисија. Тешко тоа, ако се деси, јас ќе почастам и двајцата по нешто, пошто некако не ми се верува тоа ќе се деси, али... Тежок момент е тој, ама може па дома ќе му одам некој ден, не можеш да знаеш. Да. Немој, тоа мисля че е единствен начин да дојдеме до онакво. Кажи ми, имаше скоро и со ДНК некое песниче. Така годинава ми одбележаат дуети. И многу ме радува тоа, пошто јас многу сакам да соработувам, посебно со колеги што ме инспирираат и ми беше стварно чест со ДНК што ја направи таа соработка, пошто приватно се дружиме, ама и професионално многу ги почитувам. Едни од ретките што на сценава функционираат успешно од повеќе од 20 години веќе. И стварно треба се инспирација за секој еден артист тука што се бави со ова, како со константна работа и многу труд, со вадење константно песни, нешто така конзистентно што на многумина од нас ни фали, па и на мене ми фалело долго време и се надам дека ќе ја задржам. Стварно се надевам дека ќе ја задржам, дека публиката едноставно на крај го почитува тоа што го работиме. И мислам не може квалитетот никој да ти го побие. Така да, стварно ми беше чест што се случи таа соработка. Таа песна, мене ми е една од моите омилени песни, Амајлија. Многу добро беше прифатена, има 300.000 прегледи, гледам. Тоа скроз органски, онака, као без никаков ads, advertisement, стигна до луѓето, значи, онака искрено и вистински. И па тоа е најбитно за нас, артистите, реално. Дефинитивно. И многу ми е мило, ја гледав често повторења од луѓе постирана песна. Да, па јас кога ти кажав ајде да свириме, ти рече па јас знам од сториња. Да, ја имам видено, имам стуснато. Пример текстот се да ме натераш текстот да го пеам, што го пеат тие, нема да ми текни сигурно, пошто до толку немам проучено, ама имам слушнато посторења сигурно. Ова новата ја немав слушнато и неспремен дојде пее, си признавам, ама затоа сме лабавове. Не, за тоа ќе мора да дојам пак, тогаш спремен да одпееме дуетски се и тоа. Види, јас мислам дека треба да се собериме на екипа, комплет вака, да си дојде и Таско и да си дојдат и Панчо и Андре, да се собериме екипа тука и да направиме некој jam session. Да измузицираме. Што ќе биде, да. Што MT направиме тие песни, може нешто сосем трето ќе излезе од приказната, пошто обично така излегват работите. Да. Најубаво кога е така органски да речем. Скроз. Кога спонтано го ќе излезе. Јас сум увек за искрен пристап према тоа што го работиме и за соработки до кои што доаѓа стварно искрено и без некои многу големи планови и бизнис математики. И сите такви соработки што биле у план или предмет на разговор, ништо не успеало од тоа. Секогаш успеала нешто што е поискрено. Дефинитивно. Бар моето искуство било така, сега не знам моите колеги колку ќе се сложат со тоа, меѓутоа музиката е жива материја и уметноста, впрочем, не е нешто што според мене треба да мора да има бизнис и ова, бидејќи пак треба да живееме нели од нешто. Така. Ама не треба тоа да ни биде поидовната точка според мене и поидовната мотивација во тоа што го работиме. Ама и ти доста време си веќе на сцената, имаш идеја колку време вака? Па да, околу 10 години посериозно, а од дете сум на сцена, од Златнославече, детска Евровизија, такви некои работи, ама 10 години посериозно вака, малце поинтензивно, посебно последниве неколку би рекла, како дипломирав на музичката академија и така малце заплива во водите поамбициозно. Иначе претходно, искрено нешто, мислам, јас секогаш сум живеела за музика. Никогаш не сум мислела дека бидам било што друго. Имам нижо музичко, средно музичко академија, сега сум во моментов на магистарски на ФМУ. Браво. Значи, на што се извини? Соло пење, популарни жанрови. Исто тоа што си го дипломирав, тоа ќе го магистрирам и баш ми ова животот, не сум мислела никогаш нешто друго да ќе правам, меѓутоа учев едно друго, се школував, па почнаваш да вадиш песни. Нормално не се случува ништо преку ноќ. Не е ова така како што изгледа од страна. И јас искрено никогаш не сум сакала да летам, да трчам километри или да правам работи сфорсирано. Кога гледам од страна други што прават такви чекори, не ми се свиѓаат. Подобро, знаеш, као скала по скала да стигам до целта. Дефинитивно. Која што си ја знам која ми е, меѓутоа како што викаат американците, one step at a time. Да, така и јас, да. Чекор по чекор. Најтежок чекор да се. Од цело време километри ги спомна. Километри цело време излегува некоја песна од главата. Професионална деформација. Може километри ако сакаш да пееме. Јас ја пеам од Амол ја пеам. Од Амол? Јас сите песни од женски, ама јас сум една од пеачките што секогаш знаат се од кај пеат.
Пошто знаеш многу Тоа е машки. супер. Значи Тоа е јас супер. свезнам тоналитет. Па тоа е факултетот. Тоа сакав тоа да е, да. речем. Затоа имаш уметнички пристап кон работава, пошто си имаш то ти е професија, то ти е цел живот, знаеш. И јас никогаш не сум се замарал дали ќе промовирам нешто, дали бизнис страна или дали ќе направам некој договор со некој за нешто, никогаш тоа не ме терало да направам соработка, туку ме терало енергија, знаеш, да биде нешто ту, пример, милион пати се случило ми пуштат песна и да му речам извини брат, ама не се пронаоѓам. Не е ништо личното, ама едноставно духот и енергијата и музиката што се ја носиме едноставно мора да излези така како што ти мислиш дека треба да излези. Не можеш да ја присилиш со бизнис сделки и такви ствари. Се мора да има бизнис негде, фала Богу, ама. Па да, ако сакаш да го работиш како професија, мора да имаш некаков приход нели од ова, за да ти биде full time job. Така. Како во секоја работа, така и како и секоја работа, таква и ова. Така. Ама сепак добро е ако посебно при креирањето според мене, ако си дел од тој процес, да го трнеш тоа на страна и да бидеш искрен кон својот арт. Бравос. Ај сега за муавето ни километри да ма. Може. Овамо да рече. Се ми е денес на некој ритам ваков. Километри одам далеку од тебе. Километри одам далеку од тебе. Далеку од дома. Далеку од се што имам. Се што имам. Ај се ти. Фотографија во црно-бело, а на неја ние сме заедно на дено. Не ја гледам среќа. Мислам дека така беше. Не ја гледам се што имам, се што имам. Ми фали тој мирис на јоргова, ми фали тој мирис. Мене душа да ми гали, ми фали за велик ден јас да си дојдам. Ми фали да сум дома, ми фали тој мирис на јоргова, ни фали тој мирис. Мене душа да ми гали, ми фали за велик ден јас да си дојдам. Mi fali da sum doма. Шумо песниче. Нема свирка иначе да не ја свириме ние песна. Како? Нема свирка да не ја свириме песна. Да, и јас да ти Тоа кажам. е песната, нели? Дефинитивно. Фали да сум дома. Без ова песна ми Тоа се е чини тоа. дека свирка нема поминато. Поздрав до Владче, Лази и Ена што стојат Да позади ги поздравиме уште еднаш Лазе и Ена и Владче, фала Богу. И него никако го извајме, ама ќе дојди некој ден, па што дојде, ќе сака дојде. нека е. Имаме правено муавет, иначе никако се погодиме со него временски. Ама ќе направиме некоја дружба, не, се има време, за се, ќе си дојди дено. Си има време, си има време. Да, а кажи ми вака, пошто свирчиња предпоставувам си правиш уште, оти знам дека едно време правеше. Да, настапувам и вака амплакт со гитара и бас и То- со тоа фул го имам бенд. гледано, да. И во цел состав, зависи нели од потребите на локацијата и пригодата. И свириме мои песни и гледам генерално македонски песни да свириме и да дадеме внимание и љубов на нив. Избегавам српско. Нормално сега Те некои разбирам културни евергрини, окей, ама турофолк не свириме, тоа мислам не мора да го кажувам, пошто Да. согласно тоа што го работам како авторска музика, гледам тоа што го изведувам како кавер да е блиску. Така да, знам дека разбираш, пошто знам и ти што свириш од прилика, така да се сваѓаме. Болката таа е тука кај нас, се сваѓаме разбираме. скроз, да. Да, кажи ми, се случува често, мислам добро, нормално ги одбираш местата според тоа што сакаш да го свириш, сигурно нема да одиш во некоја кафана или во некоја дискотека кај што сакат турбо фолк луѓето.
Ама дали се случува на свирки, пошто мене, пример, ми се случува, одиш на убаво место, свириш некој репертоар како што треба, ќе дојде некој ти повара некоја. Се случува како не. Еве пример, ќе дадам конкретен пример во едно, не ќе да го именувам пошто не ќе ми се свати за кое место станува збор, ама местото е мало во Македонија и едно место е во местото. Еден клуб е и ние свиревме во клуб со бенд и сега таму тие што дошле не знаат што да очекуваат. Мислам, и тоа пак не имавме направено, леле ќе падне во случајва. Нема уште тоа ми се нема случајно. Имавме направено некој репертоар што беше пак некаков компромис, ама пак беше културен, нели? Мислам, и тоа што беше Ексио беше, знаеш кои песни. Да, мислам, онака као скрос окей, културни песни, бара нешто многу тврдо за нас. Многу турбофолкерски, бевме као, тоа не свириме, дечки, више не викнаат тamo. Мене ми си има не мора ти кажувам. Мене ми си има случајно, ајде да не кажувам ја скаде свириме со другар, значи тој синтесайзер и то го викнав. Знаев, не знам оти, ама предчувствував дека нешто такво ќе се случи. И втора или трета песна, не знам, иди едно девојче, то со пари, онака кафански скрос, иди и ми вика, да, и тоа ми се има случајно. Лична карта. Јас појма немам зашо би збор, значи искрено, најискрено на цел свет, одговор, прашањето, муабетот беше лична карта, јас му реков не носам, сезеристот се посла на земја. Шо е, му викам, и свирам, значи пеам во моментот, шо ти е, му викам, и продолжувам да пеам. Песна е глуп, ми вели он. И после тој му викам, оди кај дечкото и оди, тој почнува да свири, викам, која била ми текна, која песна дава. Врска немав ни дека се вика така, нити па сум ја свирел некојаш. И после тоа му реков, дечки, еве го човекот, остави гитарата, тој си продолжи. И имало такви случаи, има некои моменти кај што ете. Луѓето едноставно си го барат тоа што си го слушат на моментот, не е битно ти шо пееш како пееш. И затоа може да и се такви работите како што се кај нас, ама полека ќе ги наредиме некако. Да, се надевам дека ќе се деси тоа. Мислам, сега останува на нас артистите ние да правиме или не правиме компромис за тоа што се очекува од нас. Нормално е да има и такви изведувачи што тоа го свират. И треба да се знае кој што прави и за кој зашто е блокиран, нели? Така е. И јас тоа го викам, значи треба да има секакви пеачи, а не може сите исто да го свириме. Ова ми е некако како некоја матрица. Истите 30 песни ги свириме сите. Истото па истото да се свири и ако не го свириш то, не чини. Чекај малце, другар, има музика во светот. Да, зафркнато е. Кажи ми, дали, уствари чега не те прашав, пошто нели промовираше спотови, не сум навикнат, немам вакви некои прашања обично. Кој ти снимаше спотовите? Леле, јас ваквите прашања би ги избегнала, затоа што се клише, искрено, супер што не ги поставаш. Обично и јас не ги поставам, така ми текна сега. Поздрав до сите што работеа на видеото, знаете кои сте. Голем поздрав до Колја што ни излезе во пресред со некои работи у 90 минута, бидејќи нормално кога се работи за фестивал имаш дедлајн, ние сакавме спотот да го пуштиме. Одма после Макфест и тука имаше така малце некои стресни моменти. Меѓутоа на крај све излезе супер, многу сум задоволна од видеото како искочи. Али да, у принцип вакви муабети сега кој го работеше тоа, ова знаеш маце. Обично има луѓе што сакат да кажат. И ќе ми речат не ме праша, знаеш се осеќаш глупо, а обично немам навика да прашам. Ние сме сите лавави дечки како им сијава, нема гајде. Да, тоа е. Знаеш битно ми беше да го поминам ова, пошто ги спомнавме сега. Ја спомнуваме песна да си викам ајде да не се навреди некој. Ти не знаеш овде мала држава сме, ама луѓето знаат да се вреѓат многу. Безпотребно. Кажи ми, освен свирките и освен овие песни, дали имаш нешто што ќе биде твое во блиска иднина? Мислам, ти знам дека стално имаш нешто. Да, јас работам моментално на неколку песни, заедно со Лазе, и планот и желбата ми е следната песна што ќе искочи да е моја, мислам, соло, не е дует. Ја имаме веќе од прилика која ќе биде, иако имаме многу песни, па стално е што сега следно треба се вади, па се мислиме како шо, ама тоа е планот, али после тоа следува пак неколку соработки или една-две, што ги планирам, некои се снимени, некои се само желба и план, така да сакам да комбинирам соло проекти со соработки, да имам малце пошарено ликост во тоа што го работам. И затоа што мислам дека и само преку колаборации може да напредуваме сите заедно. Дефинитивно. Ко сме веќе колаборации да мани има Мајлија. Ајде, спремна ти е? Не ми е спремна. Значи текстот пак не го знам.
Добро. Не знам и акордите, али ги памтам, мислам Ајде да дека ги видим. памтам. Така некако е. Сега не знам дали се враќаш или... Сите знаат дека твоја сум. Тоа го знаеш? Не, ништо не знам се. Знаат дека Денес моја таков ми си, е како денот. бе не го знаеш бе? Мама Мајлија, на срце ми е носела, лек за рана, а мелем си задушава. Мама Мајлија, на срце ми е носела, лек за рана, за неја се врти се за неја, среќен што ја гледам и неќам. Мене друга не ми треба, по едно тажно време животот те носи тебе. Ми дојде како ветер насмевка, чиста ко дете. А мама Мајлија, на срце ми е носела, лек за рана, а мелем си задушава. А мама Мајлија, на срце ми е носела, лек за рана, а мелем си задушава. И сега, например, да пееш и ти, а не може да се борам тука за воздух да дојдам. Ушо јас- писала е за тројца, али... Се извинувам. Ништо. Не, знаеш кај люфнавме, требаше да си ги земеме и Андре и Пане Е, тука. требаше. Да си ги седниме Пошто овде и да... гледај, јас сега пеев дел на Панчо, дел на Андре и мој и све вака е напукано. Исто и на Требаше побавно настапи. да ја фатиме малце. А ако И и да. влеговме раперски, та ја испукавме. Нема, тоа. денот таков ми е, може не знам што свирам, ама јас терам. Денес битно, Види. мора да се вози. Кога за без проба бевме топ, ја мислам, така да... Е, па тоа е уствари поентата. Јас можам да... Тоа е суштината на емисијава. Да, зато се вика Така лава. да немаме Јас гајда. можам да се спремам, можеме да седниме, да вежбаме. И луѓето, тоа го имаме правено и претходно муавет, не верват дека е без вежбање понекогаш. Знаеш, до толку се вклопват енергите што ти како не го имате вежбано, а нема врска. Јас овој момент го сакам, го не знам кај Да, терам и кога е кога ќе треба, скоро спонтано. Кога ќе треба да се снајдиме и да излези нештото да испадне како што треба. Мислам дека испадна како што треба, не знам. Реално Што да супер го- испадна, јас убаво си поминав, тоа е битно гостино, ако се сеќал топ, значи супер било. Чим ти си помина убаво, јас си поминав уште поубаво, фала ти што Мина ми летна дојде. времето, ја не знам како туку стварно ми летна. Лета времето и не знам како да го успориме, може да и не треба, знаеш, нека си чим е убаво, нека си лета. Можеме за крај, Спасибо. не ми го земај времето. Може. А? Може. Може. Од кај беше таа? Е, таа не ја свирам, не знам од кај сакаш па ти, ајде. Тоа е женска песна. Не ми го земај времето. Може вака на су. Ете, и времето ми е поважно од се. Во него имам спомени, тој мириси. Ќе ја најди, не? Усни љубени. И не го знам текстот. Не ми кажа дека на живеам. Не можам да кажам јас дека повеќе од тебе знам. Да. Така некако беше, Помагало да. мене ни суета. Ја не ја знам. Не го знам текстот, ја гледаш тога нешто компонирам. Нема врска. Да, знам дека нема Уште еднаш да ми рефрен. замерат. Не ми го земај. Времето ми е поважно од се. Во него има спомени, зрели мириси и паметемјани и усни љубени. Не ми кажа дека сепак живеам. Така некако, нели? Така некако беше. Е, Браво, ето. те уш. Кој за без проба, мислам дека изгрмивме. Ета, какви ги има, супер Нека не ни се. замара, да. Све тука што се случи беше спонтано и Да. Онака. Па и не треба да има замерка, мислам, ние сме тука да го направиме меракот и да испромовираме малце македонска музика. така е, слагам. Па сега дали ќе сгрешиме или не, тоа е веќе друга работа. Воопшто и не е важно, да. Битно е да е искрено. Фала ти многу што ми дојде и треба да направиме уште еднаш и то подолга некоја сесија вака, пошто Фала си ти води тебе на работата. поканата. Следно дојаме спремни, а и ти ја си носам микрофон, све бендовски пристапи имаме. Комплет, Газиме, ти учиш текстови
И доаѓам тука и од зад завеси излегва другите после. Да, Легва како за гости, песница. чак, готово договорено. Супер. Многу ми е драго што конечно се составивме, одамна се договараме за емисијава и Дефинитивно. ете се надам дека ќе се дружиме пак во некое брзо време. Исто јас се надевам дечки дека и вас ви беше лабаво. Не знам како си поминавте таму, се може ќе ни замерите Дали за ни грешките. осетивте лабавоста? Да, може да ќе си речите кај ги пуштивме овие видео и не знае да свири, не знае што збора, ама на крајот на денот поентата е да се лабајме. Се надевам дека изуживавте и вие со нас како ние што се уживавме тука и се надевам дека ќе се видиме пак наредна недела во 18 часот. Поздрав, имајте убав вечер.